денот Д за договор за составот на техничката влада. Власта очекува договор со опозицијата околу сите кадровски решенија, вклучително и она за министер за внатрешни работи, пошто утре пред истекот на рокот во собранието ќе се гласа техничката влада предводена од Оливер Спасовски како премиер. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски на пресконференција одржана пред малку објави дека се повлекува од предлогот полковникот Драган Ковачки да го предводи МВР во техничката влада. И на премиерот Зоран Заев ќе му понуди ново име. Андријана Лазова ја следеше пресконференцијата. Андријана, што вели Мицковски за причините за повлекување на предлогот и го откри ли името на новиот кандидат? Тања, не го откри Мицковски новиот кандидат за технички министер за Министерството во внатрешни работи, но рече дека тој ќе биде професионалец, нема да биде партиски член и единствено откри дека нема да биде техничка министерка, туку технички министер за внатрешни работи. Тој рече дека утрово се слушнал со Заев и во тој разговор тој повторно се обидал да го убеди за Драган Ковачки сепак да биде да стане технички премиер за, во Министерството за внатрешни работи, но повторно Заев се повикал на членот 97 од Уставот кој што вели дека овој член, односно армиски полковник, не може да застане начело на Министерството за внатрешни доколку е униформирано лице во последните 3 години. А тој рече дека СДСМ го проблематизира овој процес бидејќи се плашат од избори, а вели дека сепак не им смета партизацијата која што се случува во институциите. Но да не должам многу да слушнеме делот од пресконференцијата на Мицковски. Пред прагот сме на еден голем предизвик кога ќе треба убедливо да се поразат лагата, криминалот, корупцијата, срамот, понижувањата, декаденцијата и сето она кое што трета година поред е реалност на политичката сцена во нашата држава. Токму затоа јас, во текот на денешниот ден, ќе предложам ново име, кандидат за прв човек на Министерството за внатрешни работи. Заев ќе падне и заедно со народот ќе ги поминеме сите препреки кои што тој и малкумината обожаватели околу него не ги поставуваат по тој пат. Така Мицковски рече дека повторно ќе има телефонски разговор со Заев, но и со Али Ахмети, за да ги направат оние последни консултации според договорот од Пржино, за да се утврди и овој кандидат за техничката влада која што треба да се формира утре во собранието. Од СДСМ денеска рекоа доколку кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ за прв човек на МВР, се извинувам, во овие 100 дена, а доколку тој кандидат е според закон и уставот дека нема да има никаков проблем сепак утре да се формира техничката влада. Да чуеме од пресконференцијата на СДСМ. Ние веруваме дека ќе добиеме конкретен предлог и ако тој предлог е во согласност со законот и уставот, не гледаме причина зошто веќе утре не би имале техничка влада. Така, доколку вечерва Заев и Мицковски и Али Ахмети, доколку го утврдат и кандидатот за технички министер во Министерството за внатрешни работи, утре веќе треба и да се формира техничката влада во собранието. Според процедурата треба премиерот Зоран Заев да даде оставка, односно целата влада да биде во оставка, потоа да се формира новата влада на чело со техничкиот премиер Оливер Спасовски, кој што ќе ја предводи ова техничка влада во овие 100 дена, но и да се изгласат сите оние министри, дополнителни министри од редовите на опозицијата. Само да подсетам дека од СДСМ предложени се Оливер Спасовски за технички премиер, Славјанка Петровска за дополнителен заменик во Министерството за внатрешни работи, Санела Шкријелј во Министерството за труд и социјална политика како дополнителен заменик министер во оваа влада, а од редовите на опозицијата од ВМРО-ДПМНЕ Рашела Мизрахи за министерка, техничка министерка во Министерството за труд и социјала, Гордана Димитриовска во финансии, Цветан Трипуновски како дополнителен заменик во земјоделство и Невенка Стаменковска во Министерството на Дамјан Манчевски. Сепак треба да видиме, останува да видиме дали утре ќе се одржи оваа седница, дали ќе се формира техничката влада.
да, со тоа и да се распушти собранието на 12 февруари, а потоа секако и планираните избори на 12 април. Тања? Андријана, ти благодарам.